Трговците и маркетите да ја контролираат продажбата на мало препорача Министерството за економија синоќа, а размислува и да донесе забрана кога граѓаните злоупотребуваат продажбата за да набават залихи кои понатака можат и да ги препродаваат. Сега и трговците на мало ќе можат да го известат инспекторатот во случај ако се случува да некој од потрошувачите да оди да бара 40 литри, 50 литри, 100 литри на зејтина, тоа нема да биде дозволено. Во случај да не се почитува целосно мерката и од маркетите, и од купувачите, ние ќе донесеме одлука каде што децидно ќе ограничиме количини. Рафтовите се празни, зејтин нема и кога ќе стаса го снимува за миг. Трговците одбиваат да го продаваат без заработка откако владата им ја забрани за овој основен прехранбен продукт. Граѓаните револтирани, но и загрижени заради високата цена. Зошто некој да купува со пакети, некој да нема ни една шише, ето тоа е. Нормално секој да си земе литар, два колку му треба, да не паника со пакети, со палети. Па како може тоа две шиши ја да купим, а јас сум 8 члена? Па правилно е. Секој да добие нешто, а не че празно беше, немаше вчера да купам. Но каде е сончогледовото масло и дали се чува во магазините за продажба кога ќе падне забраната за маржата? На терен е надлежниот пазарен инспекторат. Имаме информации дека голем број на граѓани купуваат огромни количини на масло за јадење, кое што било несвојствено до претходно го купуваат во таков обем. Министерството мислам дека располага со информации врз основа на податоците од трговците за колку е зголемена продажбата, може би некаде за тродупло дневно им се зголемува продажбата. Производителите ги пополнија магазините, се увезува суровина, а најесен и сончоглед. Побарувачката и потрошувачката за еден месец се зголемија двојно. Владата се откаже од данокот на додадена вредност, а постојат сомневања дека во неколку региони во земјава маслото од рафтовите завршува во соседните земји. Имаме значи и потрошувачи кои доаѓаат надвор од Северна Македонија да купуваат, имајќи во предвид дека кај нас се купува без ДДВ. Проекциите се дека производителите располагаат со над 500.000 литри залиха, добиена од суровина, но не и од домашно производство, бидејќи на македонските ниви не се сади доволно сончоглед, а суровините се набавуваат од соседните Србија и Бугарија.